Исусе Христе, Боже наш, благослови го овој леб и виното со Духот Твој Свет, сега и секогаш и во вечни векови. Во Штипско Ново Село денеска се слави големиот христијански празник Покров на Пресвета Богородица. Редици верници од рано утрово ја исполнија црквата посветена токму на денешниот ден, молејќи се за здравје, среќа и мир. Небесната владичица и брзопослушница навистина Богородица и денес останува поттик за да верниците ги надминат сите искушенија и неправди и да поверуваат во вечноста која беше прикажана преку нејзиниот Син Спасител Исус Христос. Празникот, па здравје, љубов, да се сакаме, да се поштуваме, тоа е најбитно. Покровител Богородица, за да не покрие сите нас што имаме маки, тегоби, доаѓаме, на пример, за здравје, за деца, за сите и тоа. Да ја почитуваме. Да, обавезно да ја почитуваме, јас си ја почитувам, се пречистувам, доаѓам се редовно на црква и така. За децата, за здравје и за сите се молам ја, не само за децата, него и за сите, кога чувам некој болен, молам се за него, Господине, ако сакате да знаете. Тоа е, значи. Убаво ли е сабајле кога ќе станеш да почнеш денот со молитва? Да, да, обавезно и вечер и сабајле со молитва почнуваме. Осеќате ли се убаво кога дојдете, ели? Тука најубаво се осеќам, сега знаеш колку сум среќна. Е, така, мирна душа. Мирна душата. Значи, нека е за многу и на вас да бидете живи и здрави. Здравје, среќа, мир. Мир, се убави работи. Што празнуваме денеска? Покровител Богородица. Мајка на сите мајки. Ги чува и понатам, како до сега и натака сите да ве чува. Па носат погачи, тие кои имат слава или имат некоја желба, носат, да. Обавезно и тоа, да, има. Може, да. Пресвета Богородица граѓаните ја чествуваат и чувствуваат секојдневно, не само денеска. Новоселки денот го почнуваат и завршуваат во молитва и мир. А за нас верниците, све, како да ти кажем, мајка на цел свет. А видиш, секоја мајка, прво она као мајка, а секоја мајка за своето дете ја жал и се моле. А она не се само моле за себе, се моле за цел свет, пошто она е мајка на целиот свет. За многу години. Нека не. Колку е значена Богородица за нас верниците? Па, како мене за мајка, посебно за мајките, мајка Богородица, за децата, за сите, за здравје. Па многу, многу. Одмах после Бога, она е. Верувате ли си? Да, да. Доаѓате си? Редовно, да. Инаку празникот Покров на Пресвета Богородица се празнува секогаш на 14 октомври. Менува ден, но никогаш датум. На овој ден граѓаните си спомнуваат за чудото кое се случило во 10 век во црквата во Цариград, таа ширејќи го својот покрив наметка над верниот народ, символично покривајќи ги сите со својата милост, заштита и мајчинска грижа. Во време на предизвици, овој празник потсетува каде што е Богородица, таму е и утехата, тивката сила и надежта, бидејќи таа е радоста на нажалените, утеха за солниште на немоќните, прибежиште на вдовиците и сиромашните, сенадежна утеха на навредените, сила на беспомошните и брзопослушница на сите страдални.